Почнува новата школска година. Учениците веќе ги направија списоците за тоа што од 1 септември им е потребно. Јас сум пето одделение и за мојата учебна година ми е потребно ранец, бојчи, прибори, фломастери, моливи. Училишна ташна, прибор, тетрадки, моливче, водени, бојци, тетрадки, прибор, блок, книги. Се подготвили се? Имаш ли се? Купили се? Ке купам. Ова ги донеси и првите купувачи во книжарниците. Најмногу најпрво ранци, потоа приборите со моливи и бојци дрвени и тетрадките обично. За почеток првиот бране тоа. Новата школска година секогаш носи возбудано и главоболки. Децата се исплашени од учење, родителите од трошоци. Моето дете е во градинка, само за основните за тетрадка за блокови и 1000 денари за во градинка. А еве како изгледаат цените за училишен прибор во основното и средно образование. Ранците се движат од 400 до 2400 денари, школскиот прибор од 80 до 390, тетрадките од 10 до 50, фломастери од 50 до 150, дрвени бојици од 50 до 120, моливи 10 до 20 и блокови од 20 до 30 денари. Опремата за физичко е со цена од 900 до 3200 денари за патики, 200 до 350 за шорцеви и 150 до 400 денари за бели маички. Се насе за само еден ученик потребно е да се издвојат најмалку 100 евра и тоа без нова гардероба. Јас имам две деца, едното е на факултет, едното е средна школа, значи многу тешко се излава на крај. Трошоците се големи, а платите мали, па решението за многумина е во кредитите. Па ако нема шоќе пар, мора да вадат. Родители кои се потребни да се извадат кредити, да ги одшколуваат децата, да ги воспитаат, да останат на здрави носи. Крајот на август и септември ќе извлече многу пари од џебот на граѓаните. Трошоците направени сега, некои ќе ги плаќаат најмалку до нова година.